Планината Јабланица да се прогласи за национален парк, бидејќи само на тој начин државата ќе може да ги заштити нејзините ретки природни богатства, кои масовно се експлоатираат, и да стави крај на неконтролираното искористување на планинските ресурси. Еколошките здруженија, подготвени да ја истуркаат идејата до крај, формираа иницијативен одбор. За овозможување трајна и одржлива заштита на раритетните геоморфолошки карактеристики и биолошката разновидност на планината Јабланица и за спречување на тамошно деградирање и трајно уништување на нејзините природни и културни богатства преку нивна неконтролирана експлоатација. Пустошењето на шумите и бесправната сеча може да ја доведа до ерозија на земиштето и намалување на искористеноста на водните ресурси, а тоа е голема закана за планината. Ова е аргумент плюс зошто Јабланица мора да добие трајна заштита преку прогласување на национален парк, силно апелираат експертите. Во моментов на Јабланица е најприсутен проблемот со бесправна сеча, односно прекумерно искористување на шумите. А тоа сето може да иницира процеси на ерозија и со тоа да се намали искористеноста на водните ресурси. Тоа е една голема закана за планината Јабланица. Укажувајќи на последиците од нелегалната и неконтролирана сеча, локалните еколошки друштва и невладини организации од регионот уште пред 3 години одржаа марш со цел да го свртат вниманието на институциите. Без шума нема живот. Секое дрво пресечено се сечи еден живот. Тоа, ама луѓето тоа не го сваќаат. Од 2008 година е заштитен само оној дел од планината која зафаќа соседна Албанија, а кај нас оваа иницијатива е актуелна повеќе од една деценија. Ниден ја каде пија сајоне шебеникот. Значи, колку што вие кажате што е богата оваа страна и другата страна е со слично богатство, имаме 4000 хектари кој е под УНЕСКО. Националниот парк Шебеник Јабланица има голема посетеност, а доколку Јабланица се прогласи за национален парк и од македонска страна, туристите ќе можат да уживаат во една од најживописните планини која делат двете соседни држави.